Мене ми е жал, не може кај нас да се направи. Зашто не може? Зашто? Екстрема да збориме, да, така? Екстрема и апсурдност. Треба да се обидеме, не сме се обиделе. Кај мислиш ти дека е границата? Умирачкава поинаку ќе ја представев. Многу е тенка линијата кога кажав, у гадно да не преидеш. Треба и продукцијата да трпи малце, ме сваќаш? Треба да се обидеме. Тебе лично, дали таков хумор ти прави мерак? Како не бе, како не? Секта тешка, не го дирај рапот. Да. Да. Да, бе. Да, бе. Јас сега, пример, одма се ежам, кога ќе ми текне, као доаѓале луѓе и ми рекле: „Слушај, мора да си истраен“, ми била за мене излез од темницата, ти текнува. Но многу силна порака пренесувам. Најдно да се осетам онака, ќе можам тоа да го напишам, да го ставам на ритам и од тоа да излезе нешто. У тој момент ме удара, ми се дешава некој крах у главата, седнувам, пишувам на паркинг. Емоцијата ја држам. Тие моменти да не се, не знам што би се десило. И тие ми се најубави песни, пример, најпотребни за мене, ти текна. Кога ќе дое некој кој ќе ти каже дека животот си им го сменил со тоа. Тоа за мене е, брат, као да ти кажам. Па тоа е тоа. Не ми е битно ни стендап, ни наступ, ни кој ме сака, кој не, тотално боли, брат.